Почитувани, Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Битола од скоро е сместен во нови простори. Додека битолчани осиромашуваат и се селуваат, додека Обштина Битола зема кредит за да врзе крај со крај, додека пропаѓа офицерскиот дом во Битола, додека пропаѓаат мозаиците во Хираклеја или со еден збор кажано, додека Битола назадува и се распаѓа, владачката партија ВМРО ДПМН се луксузира и се вселува во нови простори. ЛДП и битолчани прашуваат, дали имотот во кој се всели ВМРО ДПМН е поголем од 300 метри квадратни? Дали за новите простори на ВМРО ДПМН во Битола се платени повеќе од 300.000 евра? И од каде му се парите на ВМРО ДПМН за овие простори? Исто така битолчани и ЛДП сакаат да знаат и прашуваат дали дел од 360.000 евра за кој што Сомничен Талески завршива партиската каса на ВМРО ДПМН. Доколку одговорот на ова прашање е негативен, тогаш ВМРО ДПМН е редно е, конечно, да излези во јавноста, да се одважи, да се охрабри и да побара оставка од Талески. Доколку не го направи тоа, тогаш за битолчани, ВМРО ДПМН и Талески и понатаму ќе останат и ќе бидат едно исто.